Добро вечер. Второ издание на дневник од НТВМ. Ова лето нема пченки и кровни на градскиот плоштад. Програмата за поставување урбана опрема не го дозволува тоа. Градскиот плоштад оваа година нема да биде затрупан со сувенири, фрижидери за сладолети тезги, ветуваат од Обштинскиот инспекторат. Доколку летово ви се пријаде печена пченка или американски кровни, ке мора дома да си направите, бидејќи надвор ке нема каде да купите. Обштинскиот инспекторат во овогодинешната програма за поставување на урбана опрема не предвиде локации за продажба на храна на отворен простор. Нема да може да се купи ниту скара по тротоарите, како што тоа беше случај минатите лета. Подготвување и продажба на храна ќе може да се врши само во затворен простор кој ги задоволува сите стандарди за тоа. Не е дозволено продавање на храна по тротоарите или поставување на скари на тротоарите, како што имавме во изминатиот период, нема да биде дозволено и ќе биде санкционирано и сите тие работи ќе бидат отстранети од градските улици и тротоарите. Градскиот плоштад оваа година нема да биде затрупан со сувенири, фрижидери за сладоледи, тезги, ветуваат од Обштинскиот инспекторат. На градскиот плоштад и покрекиот оваа година ги отстранивме, значи не издадовме локации за продажба на сувенири, бидејќи истите по поплаките од граѓаните го нагрдуваат просторот и се одлучивме да не ги издаваме се до донесување, односно до изработка на унифицирани тезги кои во соработка со секторот за урбанизам би се поставиле на локации на кои што нема да го наградуваат просторот и нема да го попречуваат движењето на пешаците. Милески објаснува дека ова лето нема да има унифицирани тезги бидејќи три јавни повици од локалната пропаднале, но кажува дека нема да се откажат од таквата замисла и повторно ќе распишат јавен повик. Се надева дека наредното лето ќе се реализира овој проект на локалната. Инаку и ова лето книги и уметнички слики ќе се продават на просторот помеѓу Амамот и обложувалницата Спорт Лайф. Сувенири ќе можат да се купат на плоштадот кај Чинарот, а детските реквизити ќе се постават на улицата помеѓу Хотел Палас и Депандансот, која ќе биде затворена за сообраќај. Се изготвува акциониот план за справување со проблемот со бучавоста во текот на летниот период. Инспекторите од Обштинскиот инспекторат заедно со службите од СВР деновиве интензивно работат на изготвување на акционен план за справување со бучавоста. Според планот ова лето ќе има многу позачестени контроли и акции, бидејќи минатите лета бучавата беше проблем број 1 во градов, за кој не се најде соодветно решение. Надлежните ветуваат секојдневно мерење и на бучавоста која доаѓа од објектите на брегот на езерото, кои во летната сезона приредуваат разноразни концерти на отворено. Граѓаните, посебно они од стариот дел на градот, години наназад реагираа, собираа подписи, но ништо не вроди со плод. Од Обштинскиот инспекторат тврда дека ова лето нема никому да се прогледа низ прсти. За сите оние кои нема да ги почитуваат законските одредби, ќе следуваат ригорозни казни во висина од 3000 до 7000 евра. Ресторанот на Охридските градски гробишта издаден на краткотраен закуп за 5 години на ресторан Тино, дознава ТВМ. Оваа информација ја потврди и првиот човек на јавното предпријатие градски гробишта Зоран Симоновски. И покрај изјавата која за ТВМ ја даде Симоновски кон крајот на месец мај годинава дека огромен бил интересот за закуп на ресторанот лоциран кај градските гробишта. Сепак, на јавното наддавање кое беше на 17 јуни годинава, интерес проявил само еден наддавач кој целосно ги прифатил условите на од огласот и понудил цена од 2050 евра месечно, која е прифатена од страна на јавното предпријатие градски гробишта. Инаку ресторанот беше затворен 4 месеци, на што реагира граѓаните, затоа што секоја друга опција за правење на задуша на друго место само дополнително го оптоварува буџетот на корисниците на таа услуга. Општина Струга апелира до граѓаните поради нивна лична безбедност да ги користат автотакси возилата кои го носат логото на општината и трака со црно-жолти коцки. Во сообраќајот има таксисти кои работат на црно спротивно на законот. Овие возила можат да бидат технички неисправни и да го загрозат вашиот живот. Овие шофери можат да бидат насилни или пак психички или физички неспособни за вршење на такси превоз, велат од Струшкото одделение за инспекцијски надзор во патниот сообраќај. Оттаму посочуваат дека сите неправилности што ќе ги воочат граѓаните во такси превозот може да ги пријават во полиција на 192 и во инспекторатот на телефон 046 446 600.
студентите на Универзитетот Свети Апостол Павле изработува апликации за сексуална едукација. Денес се одржа финалниот надпревар во кој учесниците ги презентира своите апликации, а победничкиот тим си доби таблет на подарок. Изработката на апликацијата е дел од кампањата на компанијата Durex за едукација на младите. Талентираните студенти од Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле денес ги презентираа апликациите кои ги изработија за кампањата на компанијата Durex за сексуална едукација на младите. Мерсиха Исмаиловска, координатор на надпреварот од Универзитетот Свети Апостол Павле за изработка на овие апликации, вели дека како задача на тимовите им поставиле да изработат апликација која ќе се состои од квиз со 30 прашања, сексуален и менструален календар со бројни информации од областта на сексуалното здравје. Тимовите, како што видовте денес, завршиле добра работа, одлична работа. Беше тешко да се одлучи кој да ја земе главната награда, која се состоеше од три таблети за сите три членови на тимот. Одлучивме да понесе наградата тимот кој се нарекуваше за Durex, затоа што ни понудија решение кое веќе скоро завршено. Апликацијата работеше на повеќе платформи. Покажа убаво решение. Представникот од тимот Durex, Тони Наковски, вели дека се одлучиле да направат апликација која ќе биде достапна за сите и која ќе функционира на сите платформи. Но пред се, вели дека внимавале на едукативниот карактер на истата. Може да се едуцирате за болести и слични работи во вградениот квиз. Исто така има и менструален календар, што веќе женските може да си водат евиденција, кога му се менструални денови, кога му се плодни денови и слично. Исто така имам имплементиран секс календар, каде што можете да си внесите кога сте имали секс и исто така да си водите евиденција. Надпреварот за изработка на апликацијата е дел од кампањата на компанијата Durex за сексуална едукација на младите. На вистина има корисни информации кои што не ги знаеле досега за сексуално преносливи инфекции, за HIV, СИДА, за тоа како да се користат презервативите и да и други информации за непланирана бременост, што се многу важни доколку сакаме здраво општество. Инаку тимот Durex е составен од студентите Тони Наковски, Еркан Даири и Жанко Митревски. Од универзитетот велат дека нивната апликација треба малку да се доработи, но дека е навистина интересна и ќе биде достапна на локално ниво. Освен тимот на Durex, во финалниот надпревар учествува уште два други тима. А во продолжение на дневникот следуваат вестите од светот. Во источна Украина се водат жестоки борби меѓу украинските и проруските сили какви досега немало ниту по сила ниту по размер, изјавија украински воени извори. Во судирите во близина на градот Красни Лиман учествуваат до 4000 припадници на проруските сили, а на двете страни се ангажирани оклопни возила и тенкови. Регионалниот воен клинички центар во Одеса, еден од најголемите градови во Украина, е полн со украински војници, ранети во регионот на Луганск и Донецк. Новиот шпански крал Фелипе положи заклетва денеска пред парламентот, изјавувајќи дека ќе ги почитува уставот и законите на Шпанија, како и правата на граѓаните и автономните области. Со тоа 46 годишниот принц од Астурија стана крал Фелипе VI. Тоа е првата кралска транзиција во земјата по обновата на демократијата во 1975-та. Според шпанскиот протокол, заклетвата на новиот крал повеќе наликува на прокламација за устоличување отколку на вистинско крунисување, иако во церемонијата беа употребени шпанската кралска круна од 18. И кралскиот скиптар од 17. век. Неколку минути пред положувањето на заклетвата на новиот монарх, Хуан Карлос му го предаде црвениот појас, символ на кралот како главен командант на вооружените сили. Инаку Фелипе стапи на шпанскиот престол уште ноќеска на полноќ, откако кралот Хуан Карлос го потпиша законот со кој тој формално абдицираше. На церемонијата на потпишување на законот во кралската палата во Мадрид присуствуваа 160 гости и членови на кралското семејство. На церемонијата присуствуваше и шпанскиот премиер Мариано Рахој. Повеќе од половина од шпанците, дури 56%, веруваат дека Фелипе ќе ја врати репутацијата на кралското семејство, која беше нарушена поради неколкуте скандали во последниве години. Тој води релативно скромен живот со неговата сопруга Летиција и нивните две ќерки. Новата шпанска кралица Летиција Ортис Рока Солано е поранешна новинарка на CNN. Таа веќе имаше еден брак зад себе кога стана принцеза во 2004-та. Не е од кралската лоза, а неколку медиуми шпекулираа дека имала и абортус.
Фелипе секогаш изјавуваше дека ќе се ожени од љубов, почитување и нежност, како и што потврди со бракот со Летиција, која нема сина крв. Во Соединетите Американски држави е уапсен еден од последните живи нацисти кои се поврзуваат со грозоморните злосторства во логорот во Аушвиц. Јохан Браер, пензиониран механичар роден во Чехословачка од мајка американка, се појави во судот во Филаделфија, кој му го одби барањето за одбрана од слобода со кауција поради тежината на делата за кои е обвинет. Тој признал дека им се придружил на СС трупите на 17 годишна возраст, но демантирал дека бил чувар во нацистичкиот логор во Аушвиц. По војната емигрирал во Соединетите Американски држави каде што се оженил, има деца и внуци. Германските власти отворили истрага против него во 2012-та под сомнение дека во својство на чувар бил соучесник во убиството на стотици евреи. Браер е уапсен по налог на германската влада и повторно ќе биде сослушан на 21 август поради евентуално испорачување во Германија. Основачот на Викиликс Джулијан Асанж на втората годишнина од неговиот азилански престој во амбасадата на Еквадор во Лондон упати нов повик до американскиот јавен обвинител. Австралискиот активист и поранешен компјутерски хакер повика јавниот обвинител да ги почитува принципите на слободата на говорот. Го повикува Мери Холдер уште денес да ја запре истрагата на националната безбедност против Викиликс или да си поднесе оставка, рече Асанж. Шведските власти бараат екстрадиција на Асанж поради тврдењата за сексуално недолично однесување. Адвокатите на Асанж пак велат дека ќе представат нови информации и докази на шведските власти уште следната недела. Властите на Велика Британија пак досега потрошија 7 милиони евра на полициско обезбедување на амбасадата, која има налог да го уапси Асанж првиот момент кога ќе стапне надвор од објектот. Ова е се што подготвивме за денес. Ви благодарам на вниманието. Пријатно!